Жителите на Жиганци под итно бараат канализација. На семејствата кои родното место и покрај лошите услови за живот не го напуштиле, ситуацијата им дојде до прекуглава. Со години наназад бараат систем за собирање на фекалиите во селото. Кога сме живи, не сме, нема канализација. Само ни фале канализација, малку сме назад со таа работа. Нема канализација. Нема канализација селото. Состојбата особено алармантна е во текот на летниот период, па секој од нив се снаоѓа како знае. Кој си има септичка јама, септичка. Кој се снајде по ова канал, дека си има место. И мирише, смрде цело село. Досега ветување дека канализационен систем ќе се изгради имало многу, но според сознанија на жителите се немаат пари. Во тек е, има нешто, проект спремано, само се чека некоја донација да се реализира тоа. Канализацијата е еден, но не и единствен проблем на овдешните жители. Маката ја имаат и со останатата инфраструктура. Патиштата ја ги ископани се, асфалт ни направија натака, сега мост ставија, за тоа благодарни сме. Ама нема пат ни селото, ја се е ископано. Водата гор што дојде, сето однесе. Од друга страна, од општината потенцираат дека техничка документација за изградба на канализационен систем има, но овдешните жители ќе мора да почекаат уште некое време, зашто приоритет во моментов имаат селата со поголем број на жители, како што се Соколарци и Спанчево.